Блакцето на мама, суканото на баба. Под ова мото денеска учениците од Обштинското основно училиште Јордан Хаджи Константинов Джинот го организира отворениот ден на училиштето во овој месец. Го посветија на предстојниот празник на лозарите и љубовта, но пред се, кај нив преовладуваше хуманоста. Сите оние средства кои што ќе ги собереме ќе бидат хуманитарно наменети за опожарените куќи во населбата Дворот. И премногу задоволна, како и секој отворен ден, значи, учениците и родителите се премногу креативни, меѓутоа тука се и наставниците кои ги водат буквално во секој поглед за реализација на ваков еден настан. Од исклучително значење е, вели директорката на училиштето, организирањето на овие отворени денови. Децата соработуваат, делат идеи, реализираат активности, а уште подобро е тоа што континуирано добиваат поддршка од родителите. На денешниот отворен ден, покрај тоа што беа понудени најразлични видови сладки и солени задоволства, учениците подготвија и културно-уметничка програма. Го реализираме овој отворен ден под мотото «Блакцето на мама, суканото на баба». Со тоа сакавме да дадеме значење на утрешниот празник Свети Трифун, а и на празникот на влюбените, кој што младите денеска го празнуваат малце повеќе од колку нас постарите, и да дадеме значење на тоа што вклученоста на родителите во воспитно-образовниот процес е на многу високо ниво и сите овие изработки се токму од мајките и од бабите. Затоа и ова овде каде веско што го гледате е навистина од златните раце на нивните родители. Секој месец училиштето организира отворен ден на најразлични теми, за кои учениците покажуваат голем интерес.